Почитувана колешке Шахпаска, мојата реплика наверојатно ќе беше во друг правец, доколку не зачнавте некои теми кои што не засегаат сите. Благодарности до заменикот министер што е присутен тука и жалам што оваа дебата излезе од својот контекст поради едно лошо излагање на колешката Ременска, која што се надевам дека ќе најде сила, ќе се извини, за да целата оваа дебата околу предлог законот за изменување на законот за медицинските студии и континуираното стручно усовршување на докторите за медицина ќе помине во најдобар ред како и што требаше да помине. Но веќе тргнавме во друг правец. Мислам дека немате воопшто право да зборувате за тоа колку лекари специјалисти заминали. Кажете колку лекари добиле специјализација од 1991 до 2006 година. Кажете колку млади лекари седеа без работа. Кажете колку беше платата на лекарите затоа што не можеа да најдат работа. Искрено очекував од министерот за здравство и од заменикот министер за здравство, бидејќи се наши колеги и бидејќи толку многу средства се пренаменуваат за социјални категории за граѓани, па не усвоивте 5% зголемување на плати, па не усвоивте на пензии, ваучери не дадовте на студентите, барем дел од тие средства да ги издвоевте за да се зголеми платата на докторите. Тоа го очекувавме сите. Јас како специјалист очекувам плата од 100.000 денари до 2020 година, не само јас, сите колеги во Македонија. Тоа го ветивте. И искрено очекував дека ќе излезете со предлог закон за етапно да се покачат платите и да го испорачате тоа што го ветивте. Не сакав да зборувам, ама би сакал да ве прашам колку лекари замина во изминатите 3 месеци од Република Македонија. Пред тоа на дневно ниво лицитиравте со бројки. Повелете, кажите, дојде животот. Очекувам да се вратат. Излезите и кажите бројки. А во врска со законот не е се така црно како што кажувате. Знаете дека нашиот закон е базиран врз базата на законот што би во Сојузна Република Германија. Согласно позитивните законски искуства од таму, една добра дебата донесене претходниот закон кој што вие сега сакате да го измените. Ниедно законско решение не е совршено, но не е и се така црно како што сакате да представите. Ако сакаме да направиме реформа, треба да има законски измени и треба да го почекаме еден временски период да помине за да го видиме ефектот од тие законски измени. Например, 4 задолжителни обуки надвор од државата и 2 задолжителни обуки во Македонија. Значи првата е за период од 6 години, втората за период од 5 години. Сметам дека едно добро законско решение кој што ќе ги поттикне докторите да ги обноват своите знаења. Тоа го земам само како еден пример.